Портпаролот на СВР Виляс Верољуб Додевски известува дека на 19 декември, односно изминатата сабота од 16 до 22 часот на подрачјето на СВР Виляс, била спроведена акцијска контрола на возачи кои управуваат возило под дејство на алкохол, при што биле регистрирани 13 прекршоци, од нив 4 во Виляс, 4 во Кавадарци и 5 во Неготино. Против овие лица ќе бидат поднесени соодветни пријави. Вчера на 20 декември околу 12 часот во СВР Виляс било пријавено дека на улица 11 октомври во Виляс, 16-годишно девојче било каснато од куче скитник. И покрај алармантната ситуација со коронавирусот во Виляс, голем дел од граѓаните не ги почитуваат основните мерки за заштита. Во соопштенијата доставено од СВР Виляс, се вели дека во текот на изминатото денонокие за непочитување на уредбата за носење на лична заштита, евидентирани се 72 лица. Од нив 39 во Виляс, 20 во Кавадарци и 13 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки.